Црногорскиот завод за статистика Монстат ги објави бруто домашниот производ и реалната индивидуална потрошувачка по глава на жител според стандардот за куповна моќ. Од земјите членки на Европската Унија, највисокиот БДП по глава на жител според стандардот на куповната моќ е забележан во Луксембург, чие ниво е повеќе од два и пол пати повисоко од просекот на Европската Унија и изнесува 268 проценти од европскиот просек, додека Бугарија е на најниско ниво со 57 проценти од просекот на Европската Унија. Соопшти Монстат. Од земјите во регионот, Хрватска има највисок БДП по глава на жител според стандардот за куповна моќ, што е 70 одсто од просекот на ЕУ, додека Црна Гора е на второ место со 48 проценти од просекот на ЕУ. Србија е на ниво од 44 одсто од европскиот просек, Северна Македонија 42, Босна и Херцеговина 33, додека Албанија е на ниво од 32 одсто од европскиот просек.